Здраво. Вие гледате емисијата Пријатели. Јас сум Илче. А јас сум Силвана. За оние што веќе не знаете, ова е првата емисија од втората сезона на Пријатели. За оние кои што прв пат не гледаат, Пријатели е забавно едукативна емисија, каде што може да научите многу повеќе за вашите миленици. Нашата цел е да ве запознаеме со животните, па можеби некои од нив ќе бидат ваши миленици, па да ви дадеме совети околу нивното гледување. Домашните миленици ја даваат најискрената љубов. Самото име на емисијата го символизира тоа. Тие се нашите најдобри пријатели. Ви подготвивме интересни содржини за денес. Затоа останете со нас до самиот крај на емисијата. Јавене со првиот прилог за првата емисија во втората сезона. Наш гостин е еден од најоткачените битолчани, кој сигурно ќе измаме насмевки на вашите лица. Тој има маче кој се вика Бошко. Тоа е Сашо Паркет и сега освен за животните ќе разговараме како и нашата емисија му помогна си фати девојка. Ајде да видиме. Во претходната сезона имавме вкупно 20 емисии, сега сите тие 20 одскокнуваше. Сите оние што ја гледаа емисијата ме прашуваа кога ќе биде повторно гостин. Па јас сакам да му се заблагодарам затоа што и првиот пат, но и сега, без никаков проблем, дојде во емисијата Пријатели и не покани да дојдеме во неговиот дом за да снимаме. Тоа е Сашо Паркет. Здраво, Сашо, како си? Супер сум, фала што така ми укажавте чест да ме поканите уште еднаш во ова, да речам, прекрасно шоу за пријателите на луѓето, животните. Така да јас не сум животно, али сум пријател на животните. И така фала многу и што ме пофали дека мојата емисија била гледана. Не дека сум смешен, ама така сум комедичен малце. Оно што ми остави впечаток од претходната емисија е тоа што ни кажа, да цитирам, дека брка женски удовлу. Нормално сите ние одиме на битолското курзо за да фатиме девојка. Кажи ми што има ново од претходниот пат, дали си фати девојка? Па и тогаш има фатена девојка, само тогаш уште беше во фаза на фаќање, иначе што сакам да кажам, интересно е баш за емисијата, мислам најискрено. Значи, прв пат да и пуштив неизе, линк, викам, еве, гледајме како изгледам. Значи, тоа што се запознававме сега, моментално е популарно нешто на тротоар, кажеле вчера, нешто во мутаму, дека нешто она, се женам, нешто не знам шо. Па са, идеме на Фейсбук, со не сретнали така, пошто неизе, тогаш уште ја знаев на Фейсбук, баш кога беше таа емисија, тогаш се нешто се развиваше. Викам, еве, видиме каков сум да ме слушниш во живо, не само мислам вака преку Фейсбук. Така да, значи твојата емисија имаше еден дел на тоа што сега си фатив женска. Супер, баш ми мило. Сега, значи понатака ќе видиме што ќе види во животот, се може да види. Ние сме сепак тука за животните. Кажи ми што има ново од претходниот пат? Како е Бошко? Дали сега повеќе социализиран со луѓето од претходниот пат? Види, јас ќе кажам, значи Бошко е шизик или шанкоре на битолски, и така да он се социализира, ама кој ќе тој сака, разбираш, така да само ментално е сега во пригода, го немам, после ќе побараме. Че тој социализирани са тука ова куќа како на 4 спрата некако долу студиото, овде се моите, па вратни, и со сите се тој се социализира, ама кога ќе моне газдата на некој начин, разбираш. И сега шо друго, значам, тоа е, ама поарно е тој, затоа ми е живо и здраво, затоа што ако е премногу социализиран со сите луѓе надвор, ќе офати некој ќе го тепа, разбираш. Така не му застана вака надворно на тој човек. А иначе и шета уште е таков, значам, бајкарче, не е женет уште, ако има некоја мачка слободна, че она е многу лепота, некој Томи Джери вака со бела на носето, ово интересно ќе видите после. Тоа значи дека сега уште немаш најдено девојка за него? А он си прави се она, сега имаше тука таа после што, значи аме на друга мачка тука во ова истата куќа и ниту се не ќе, нешто не му беше уба, така не избенди се. Како што ни кажа, имаш уште едно маче. Каде е тоа? Тоа мачето го крстивме Паца. Имаше на коншивка Паца и по нејзино име. И тоа беше супер маче, ама како што мачка затрудне и мораше да роди мачина. И на самиот пороѓај јас бев присутен, значи јас бев како бабица, што го породувам. Мислам, тоа само се породваше.
ама баш гледав како го правеше тој чинито. Пред тоа многу интересно што цел ден паца, значи вака како трудна жена која ќе добие трудо и како нешто на цело време иди кај татко ми мяу мяу кај мајка ми нешто сите нешта така не иди вака бе. Што се дешава некако ти ние не знаеме дека е трудно, некако ти така дебелка беше. Ова што му се дешава на мачката и вака плачи, вака иди оне си бараше место каде и таму во мојата стара детска соба и моја крпаш имав јас. Таму клалов и таму се качи ги породи две маченца. Са Арна, едното маче, мислам, стана на губо и ама беше и си го зеда едни тука од малата му го поклонивне, то другото Панде го крстивне. По дедо ми Бог да опрости, разбираш, Панде. А како мало некако та паца не го научи да прави нешто, мислам, одеше по голема и мала нужда, кај што не треба, разбираш, некако не знам, овие другите ни Бошко со никој не су имал проблем. И плюс Бошко многу беше, како да кажем, во ситуација некако се насекира, ослабе човеко, некако ти тие него доминација напред паца. И седо тоа некако и мајка ми некако се нервираше и сикам да саќам да ем нервирам и са татко ми има една, како се вика, земјоделска фарма или нешто популарно речено бавча во Пелагонија и кај што има едно мало викендиче со сите работи супер, разбираш. И плюс татко ми многу ја сакаше паца и јас ја седов во ранецот на моторот и му однесов на татко ми таму паца со се Панде на нива или бавче или земјоделска фарма од Трипавони. И сега таму се, како што нештално се информираме, нешто супер си се навикнале таму, паца фаќала глувци, Панде таму кој ќе копа татко ми нешто во бавчата, иди околу него си се вртка. И така стрекно си живеа таму, а овде си остана Бошко главен. Наредниот пат, значи, можеме да одиме и во бавчата да снимиме уште една емисија таму. Па, може таму, да. Супер е таму да е шака во природа. Таму има и други мачки, некои така, тие си се таму како гета, други некои од другите ниви, така се дружат, си прават муабетово. Кога ми го кажа името на твојот мачор, дека се вика Бошко, цело време се мислев од каде ми е тоа познато. Дури вчера искрено да ти кажам ми текна дека тоа се викаше кучето на Игор Џамбазов. Оттаму ти дојде идејата за името на твоето маче? Не, уствари, не знам дали памтите едно Бошко дете што го оставија во домот со болно со срце за Божик, нешто не знам така, па береа пари луѓето. Оттаму знам јас за Бошко на Џамбазов, ама не е ради тоа, него тоа детето Бошко која беше за Божик или за нешто остаено така од родителите, пошто е срцава мана, не знам како и го оставиле во домот на сирачина. Са така, пошто Бошко уствари беше во една визба кај комшиите остаено и да цивка на мяу, мяу, мяу цело време и ние ни беше жал, како малечко беше. И зедов јас таму, откорнав, тој имаше некако, тоа не со жица, разбираш, вака, нешто, го откорнав мрежата и прво му давав натре сиренце и тоа некако ме засакало, оне му таму едно време, децата од мала да скроз го да откорнали, тој излези кај нас во дворот почна да иди и така, и се ние него, јас не знав како да го викаме и тоа беше тоа со Бошко, може нешто, и тие рекоа ќе викаме Бошко, така, ти сираче, така, Бошко. Многу од луѓето што имаат мачиња кажуваат дека колку и да се вознемирени и напнати, нивното маче е тука за да ги расположи. Колку има вистина во тоа, во твојот случај? Види, тоа дефинитивно е вика така дека мачката како замена за диазепам од 5 милиграми, нешто така. Сега некој што неки мачки може и куче, усвари кучето во глобала кога го имав то кучено мрчо, уште појака за мене, разбираш. Значи тоа дефинитивно и мачката, мада мачката како мачкиниот е посебични се малце. Мада има така нешто вака, му даваш љубов некако, те тера да му даеш љубов и така некако да се она. А кучето обратно поќе дава љубов некако, разбираш. Мада и мачките, мислам, често кучето знаме кога ќе се шеташ како пес сам низ широк со како на пример и овие кренатите никој не те ферма, мислам кога не бев славен, разбираш. И шеташ и се чувствуваш си кажеш тоа, разбираш, греа некогаш. Има моменти така, се шеташ и никој не те познава и се ме познават. И јас знам дека има такви деца некои што не гледат сега, што така ќе излези и никој не го оферма, пошто сега како и времето се пари, се ова, се онако, си она, иначе никој. И онда сидиш дома и имаш некој пес врзан таму и ќе ти си изравда. И ќе си речиш, море, некој барем ми си изравда на мене. И така да, дефинитивно, домешните милиничина затоа ги земат луѓето, пошто уствари некако материјалниот свет така иди во тој правец да едноставно се губи врската меѓу луѓето, некако се отуѓуваме
И са некако а природата на самиот човек е да има нешто вака да сака да гушка, да го сака, да така. Са жалното е што да со луѓето да не живееш само со животни, да живееш трито начини, разбираш, ама дефинитивно дека е супер тоа. Пара него да земиш да ја запами да стегаш, разбираш, нешто да се нервираш. И дефинитивно помага Бошко, са некогаш ќе ми изнервира, нешто не ми иди, нешто ќе си замени, нешто викам. Сепак тоа е слободна волја си има животното. Како помина во периодот што следеше на надворешни паразити? Дали ставаше некои средства за заштита? Да ти кажем, 300 дана ли си дадов, ставив тој ни као капки што се на врат тука му се стават, ампула, ама многу не потраја, значи то вика дека 2-3 месеци, ама уште другиот месец, да речем, 6 недели само трае. Па толку. И после 6 недели пак кој фати, ќе ги избркаш, после ќе ти се врата, дошто пак ќе му се врата и сега немам клајано, ти кажем. Ама откој замина паца ова со панде, некако се попре некако поарено време, тогаш кога ослабе и плюс и вошки, она болни полудачени или паразити ти ше викаш. Катастрофа беше. И сега многу сакам да го искапам, ама викат не требало да се капат мачките, не знам шо, сами си се лижат тие, ама шо знам да убаво беше да го скопам и да го искапиме вака со шампон вака и така се дома само. Не знам шо речем тоа. За вошките. А за ти да опрашаме со овој да ми рекоа вие што сниматели да те прашам ти вошки имаш фатан комад? Да, имам неколку пати. Па ние имаме една песничка са паркети на нови албум ја клавната шампон за вошки, демек мало чупе, фатило вошки се и било страм да праша во продавница дали продава шампон за вошки, разбираш, така песна за тоа се работи така. Сашо ти благодарам што повторно гостуваше во емисијата Пријатели. Дали ќе ни спееш нешто за крај? Јас имам куче, тоа е многу убаво. А нема маче, но маче, шо прави мачето? Многу е сладко, стално прави мяу, мяу. Мяу, мяу. И не ги знам зборовите. Јас стално пеам на пријатели, на телевизија Сујчо. Банчовски. И сега ќе видите два емотивни прилози во кои што животните искажуваат својата љубов спрема човекот. I could stay awake just to hear you breathing. Watch you smile while you are sleeping, while you're far away dreaming. I could spend my life in this sweet surrender. I could stay lost in this moment forever. Every moment spent with you is a moment I treasure. Don't wanna close my eyes, I don't wanna fall asleep, 'cause I miss you, baby, and I don't wanna miss a thing. 'Cause even when I dream of you, the sweetest dream would never do. I still miss you, baby, and I don't wanna miss a thing. Lying close to you, feeling your heart beating, and I'm wondering what you're dreaming, wondering if it's me you're seeing. Then I kiss your eyes and thank God we're together. And I just wanna stay with you in this moment forever, forever and ever. I don't wanna close my eyes, I don't wanna fall asleep, 'cause I miss you, baby, and I don't wanna miss a thing. Демирхисарскиот регион е еден од попавите кај нас.
Поголемиот дел од него се наоѓа на шумските предели на нашата преубава и мила Македонија. Нормално шумски предели, таму има и животни. Па затоа сега ќе одиме да го посетиме Бабино. Таму има прекрасен ресторан и рибник, каде што можете да одите, да се одморите и да уживате во присуството на животните, кои што трчкаат околу вас. Ајде да одиме во Бабино. Како што можете да забележите, моментално се наоѓаме пред патоказот на рибникот Бабино. Јас искрено досега не сум била тука, но сум слушнала многу позитивни впечатоци и ле бил и токму затоа тој ќе ни биде водич денес. Да, Силвана, го што кажа, јас повтор пат доаѓам тука. Сигурен сум дека нема се разочараш ни ти, ни нашите гледачи, затоа што овде има преубав ресторан, можеме да седнеме на летната тераса, да порачаме јадење и да ги наблюдуваме животните. Па мислам дека можеме да одиме. Ајде. Јас повтор пат доаѓам на ова место. Кога дојдов првиот пат, толку многу ми се допадна што реков дека мора да се сними прилог токму овде. Кажи ми од каде доби инспирацијата да го направиш ова? Па во раните 90-ти години, после завршувањето на студиите на Природно-математичкиот факултет, не можејќи да се снајдам со работа, сакајќи да се занимавам со нешто што е поблиску до природата, одлучив овој напуштен во тоа време рибник да го ревитализирам и способен за производство на риба, и така од година во година успеав да го средам рибникот со проблемите што претходно го прателе преголемата концентрација на CO2, што беше причина за претходно изумирање на рибите. Значи тоа го решивме со поставување на каскади и така да денес рибникот функционира како главно репроцентар, односно одгледувалиште на поljubителен материјал. Како што можеме да забележиме, овде имате повеќе видови на животни. Кажете ни точно кои ги имате и зашто се одлучивте токму за нив? Па, главна и основна дејност наше рибарството, значи одгледување на калифорнијска пастранка, меѓутоа покрај калифорнијска пастранка одгледуваме и повеќе видови на риби. Например, ги одгледуваме охридската пастранка, речна пастранка и поточна затопчица. Исто така пред неколку дена преку Хидробиолошкиот институт, Завод за хидробиологија од Охрид, извршивме маркирање на матиците, на мајките на овие видови на риби, од кои што го добиваме помладокот. Значи, главна дејност на овој рибник е одгледување на помладок од повеќе видови на риби. Меѓутоа, покрај рибарството, тука во склоп на ресторантот има и доста други животни, например елените, срните, имаме диви свињи, лисици, кои лисици се донесени преку еден проект од Европската унија како проект за контролирање на беснилото во нашата држава, од причини што јас сум и председател на ловното друштво Долина на мечките од Демирхисар, па така го терам и тој некој европски проект. Тука доаѓаат премногу туристи. Она што ме интересира е дали покрај тоа што можат да ги наблюдуваат животните, дали смеат и да ги погалат? Да, доаѓаат, особено за викондите, треба да се резервира за ресторантот, а луѓето слободно влегуваат во рибникот и ги може да ги погалат, да ги наранат и дивите и питомите животни, така да тие не се проблем околу посетителите. Покрај врската со угостителството и пречекот на гостите,
Дали имате доволно време за да им посветите на животните? Видите, сем лисиците, сите други животни се во класична слобода, значи иако се диви свињи, сепак се тие се на слобода. Дел од времето поминуваат во шумата, па повторно се враќаат тука по храната, али најмногу се занимаваат со посетителите, затоа што тие ги галат, знаат да ги нахранат, да му дадат некои грицки и со нив да се занимаваат. Што значи зајаците се на слобода, еленчината исто така на слобода, дел се во шумата, дел се враќаат тука за прихрана, а исто така и срнчината, која во овој момент се веќе во природата на слобода. Повеќето од животните кои што ги чувате живеат во дивината. Дали има некоја интересна случка што ви се случила? Дали некој избегало па имало потрага по него? Видите, дел од срнчината, пошто овдека важно се одгледуваат додека се мали, меѓутоа кога ќе нарастат ги ослободуваме и тие се заминуваат во природата. Меѓутоа подолг временски период тие се приврзани и се враќаат кај нас за прихрана, за да добијат концентрати. Додека шум како изминува времето, тие самите си се движат кон природата и си заминуваат. Така да се поретко и поретко не посетуваат. Интересна случка сме имале со дивите прасиња, кои што 20 јануар ги најдовме во природата премногу мали, недозволено за така мали прасина да се движат во природата. Значи тие беа стари само 5-6 дена, останати без мајка, застрелувани од криволовци и тие по потрага по храна беа излезени и оставени на снегот трага, значи оставиле, па така еден од нашите колеги ловџи ги запримети трагите и ни објасни, кога го палевме огно, ни објасни дека има таква и таква случка. После тоа отидовме, ги најдовме нив во прибрани во една легалица изградена од мајка му, каде што тие се заслонуваат од дивите животни, од лисиците, од коните. Ги зедовме, за жал едно беше уште таму умрено од глад. Трите ги одгледавме во домашни услови со тешки проблеми од причина што ни фаќа проливи, пасолинекс и со концентрати, со цуцлат, со млеко. Успеавме од трите две веќе да спасиме, тие се двете овдека веќе што се шетаат на слобода и со кои деца да се играат. Тие се веќе вакцинирани, ослободени од сите заразни болести, од сите паразити и така да веќе сега се заштитени. Тажна е приказната која што ја раскажавте за дивите прасиња, бидејќи растеле без нивната мајка, но сигурно сум дека тука ништо не им недостига. Видовме овде дека имате и срни, значи знаеме дека не е дозволено тие да се чуваат, а вие сепак ги имате. Кажете ја нивната приказна. Значи срнчината, прв пат кога од тука ги донесовме срнчината, беше угината мајка од луѓе кои што ја косат травата и со тие брзи косачици ја има удрено и усмртено нивната мајка. Тие две срнчина ги задовме тука, ги одгледувавме. Меѓутоа се тоа со знање од Министерството за животна средина, значи со дозвола Министерството за животна средина, и онив добивме приплод, а исто така и годинава добивме две мали срнчина со исто или сличен случај како на угината мајка. Меѓутоа тие диви срнчина не ги чуваме тука, ги чуваме известно време, додека тие се прилагодат, додека му е она почетна нега. А кога ќе пораснат, тие веќе ги ослободуваме, се заминуваат во шумата, известно време се враќаат се почесто, така да на крајот се поретко и поретко, додека се самостават во шумата. И за среќа ние баш во ова место кај што се наоѓаме денес е забранен терен за лов и тие така можат многу ретко да не летат на ловец кој што би ги убил, се уште не навикнати на дивината. Поголемиот дел од луѓето кои што доаѓаат тука имат пријатни впечатоци поради убавиот амбиент, но сепак мораме да признаеме дека сите луѓе не ги сакаат животните. Дали имате некоја непријатна случка која што се случило токму со такви луѓе? Па имаше непријатни случки со дивите прасина. Например, тие задевачи ги дивите прасини, тие знаат во одбрана да каснат, иако се тие заштитени од сите паразити, значи доаѓа тука редовно ветеринар ги нагледува и од паразити ги штити и лекарства кои има потреба за тоа му дава. Меѓутоа има на неколку пати каснато, па затоа ќе мора да му заградиме терен каде што би биле засолнати од луѓето кои што се плашат од нив. Сашо, ти благодарам за твоето гостување. Ние можеме да се продолжиме со нашиот пијалог и ја чекаме вечерата, па сите оние кои што сакаат да дојдат, можат да го посетат ова преубаво место и да ги погледнат животните. По
Постои еден ден во годината кој што е посветен на животинскиот живот во сите негови форми. 4 октомври е меѓународен ден на животните и токму затоа се слави на секаде низ светот. Погледнете како беше прославен и во Битола. Во Фиренца, Италија, пред точно 80 години, екологистите започнуваат да го слават животинскиот живот во сите негови форми. Токму затоа, 3 октомври представува меѓународен ден на животните и се прославува насекаде во светот, преку организирани акции. Денес во Битола, Сдруженијето за заштита на животни и животната средина Мали херои организираше акцијата посветена на бездомните животни. За таа акција повеќе ќе разговараме со Вики. Здраво, Вики, кажи ни која е целта на денешната акција и како очекувате да се одвива таа денес? Здраво, Силвана. Целта на денешната акција е да се одбележи Светскиот ден на животните, кој секоја година традиционално во светот е одбележува на 3 и 4 октомври, па решивме и ние оваа година да го одбележиме и во Македонија. Очекуваме акцијата да се одвива добро, да сега имавме многу посетители од основните училишта од Битола и очекуваме до 17 часот до кога сме тука да би уште повеќе да биде поголем бројот. Колку бездомни куќиња очекувате денес да добијат свој дом? Па имаме 6 куќиња, ги донесовме од прифатилиштето Мали херои и очекуваме скоро сите да си најдат дом. Факт е дека хуманите луѓе се ретки. Дали битолчани ја покажаа својата хуманост и дали планирате овој настан да премине во традиција? Кога се работи за хуманоста, битолчани секогаш се покажуваат на дело, имавме многу посетители, очекуваме уште повеќе да има, но покрај битолчани имавме и посетители еве сега од Штип, кои исто така донираа како и граѓаните на нашиот град. За традицијата секако очекуваме и се надеваме дека овој настан ќе се одбележува и во годините кои следат. Освен во Битола, дали и на други локации во Републиката денес се организирани вакви настани по повод Светскиот ден на животните? Немаме информации дали во другите градови има организирани настани, но еве ова може да биде повод за идната година во соработка со други здруженија од други градови да организираме еден поголем настан и така да го одбележиме меѓународниот ден на животните. Ви посакуваме денешната акција да биде успешна и што повеќе куќиња добијат свој дом. Ти благодарам што одвои време да поразговараш со нас. А сите вие кои што немате домашно милениче, дојдете и својот дом подарете му некому кому што навистина му е потребен. Тука е крајот. Но само на оваа емисија. Се надевам успеавме да го задржиме вашето внимание. Гледајте ни наредната недела, на истото место во истото време. Ви приготуваме интересни содржини. И не заборавајте кои се вашите пријатели. Чао. Чао.